Златко Калински е вистинска легенда и нашиот убедливо најомилен коментатор. Дали вие се слагате со мене дека Калински е number one? Океј. Калински коментира, а ние уживаме кога Калински коментира. Значи, не само поради тоа што тој го познава на теренот, туку и поради преубавите зборови. И овде не се зезам, стварно Калински ни е убедливо најомилен коментатор на нас во Еден на еден. И баш поради тоа би сакале и би ни било чест да ги одвоиме топ 10-те коментари на легендарниот Златко Калински. Се слагаме? Може? Значи, топ 10 коментари, а тука да ни ги каже е Facebook ѕвездата, најголемиот поет меѓу луѓето на Facebook. Дарко Лешовски е тука. Чест ми е, чест ми е. Значи, број 10. Пекол на теренот, рај на трибините. Да, вистински коментари од Калински. Одиме понатаму. Број 9. Обејанг отиде таму во тиквите. Да. Вистински коментари. Отиде во тиквите, океј, тоа е тоа. Одиме број 8. Сега на Германците Господ нека им е на помош. Господ нека им е на помош. Старе, ова може Втора светска војна коментирал Калински. Знаеш дека? Океј, одиме понатаму. Следно. Ливерпул игра хеви метал фудбал. Следен коментар од Калински. Сѐ поцрвено лицето на Ван Гал, секоја недела добива по една шлаканица. Нели отказ му дадоа, или не? Уште не? Пу, следно. Алинтоп. Не Алинтоп. Алтинтоп, не ги знам фудбал. Па добро, пробај, океј. Овој тенис, фудбал, што? Тенисер. Тенис. Кажи. Тенис, само тенис. Алтинтоп трча како да има ранец на плеќите. Ете така. Многу убавото е што Даре стварно појма нема кои се овие. Реал. Фудбалерите на Реал се најдоа во една, така да се изразам, депресивна ситуација. Вистински коментари. Се ближиме при крај. Рамос зачуден, како да сака да каже: „Зар ти, физички инфериорен, мене вака да ме фаулираш?“ Следно. Салах побрз и од самиот себе си. И да видиме број 1 коментар од Златко Калински, навистина. По овој гол уште некое бело влакно во косата на Мануел Пелегрини. Дарко Лешовски! Браво, браво. Следете го Даре на Facebook и Twitter, бидејќи е злато човек.